легендата за Чима. Студио Ателиер Охрид. Блеснете за вашите најбитни моменти во животот. Студио Ателиер ви нуди професионални фризерски и шминкерски услуги. Добар ден! Дневник еден на регионалната телевизија УДБА. Одбележан светскиот ден на ромите 8 април. Отчет во јавното предпријатие Билјанини извори. После две години предпријатието бележи позитивни резултати во своето работење. Еден од најголемите проблеми кои владе во Охрид е работата на црно, особено во секторот за туризам и угостителство. Билат од Агенцијата за привремени вработувања «Партнер». Градоначалникот на Дебрца во преговори со странски инвеститори. Доколку заживеат фабриките, младите нема да се иселуваат. Прва одбрана на магистерски труд на Универзитетот за информатички технологии. Започнаа подготовките за Великден. Денеска лажна екипа на регионалната телевизија ОДВА се обидела да снима изјави. Нашата ТВ куќа најостро реагира и ве информира дека нашите тимови на терен се со идентификациони беџови, а опремата е со препознатливото лого на регионалната телевизија ОДВА. Ве молиме доколку забележите вако случај да пријавите кај надлежните служби или во телевизија ОДВА. Гледајте на! Во струга тензична средба на граѓаните, жителите од селото Моројште имаат проблем со неисчистените канали со години. Јавното предпријатие Билјанин извори со отчет за сработеното, позитивни резултати во работењето изминативе две години. Во Белата куќа во Соединетите Американски држави снема струја. Денеска на средбата граѓаните на Струга има можност да разговараат со представници на Комисијата за јавни и комунални дејности и заштита на животна средина и инспекторите за јавни и комунални дејности и животна средина при Општина Струга. Жителите на село Моројшта не добија никаков конкретен одговор за нивниот проблем со неисчистените канали, кои со години го поплавуваат селото со вода. На денешната средба на граѓаните од Струга беше предвидено да бидат информирани и да поставуваат прашања од областта на јавни и комунални дејности, екологија, одржување на јавна чистота, селектирање, собирање, транспортирање и обработка на комунален отпад, одржување на депонија, отпадни води, канализацијска мрежа, одржување на паркови, одржување на јавно осветлување, згрижување на кучиња, скитници и слично, но не добивањето никаков конкретен одговор од страна на општината за проблемот со неисчистените канали во село Моројшта, жителите на ова село ја напуштија расправијата. Обштината сите барајат одговор, имат, никој не преземе никакви мерки. И местната заедница све имат, на лице место е дојдена и нон-стоп се тука, на лице место да дојте сега водата да ја видите, секој ден се справјаме со овие проблеми. Па куќата ми се тури, кој ќе е напред куќата моја. Па години не се чистни, тие не се сеат, имат, ја тука кај шо живеа, имат 20 години скоро. 20 години откако се направи патот се крена. Одавдека горниот дел се ја седит водата, а удолу тие немет и ден денеска вода никакви. Од еколошкото друштво Енхалон реагира за незаинтересираноста на општина Струга во врска со одгледувачницата за кучиња на приватно лице веднаш до самиот училишен двор на основното училиште Јосип Броз Тито во Струга. Ма има тоа една кучкарница овде кај школа на Јосип Броз Тито, никој не може да ја санира, обецавано е. Оставете го тоа настане. Е што рековте вие и за ова, го пошириште. И што нема закон да се стредит? Во последниот период Центарот за заедници во Струга прави напори да организира вакви средби на граѓаните со представници на Општина Струга, но граѓаните се жалат дека новие средби никакви или делумни одговори добиваат оттаму. Ниеден од наведените проблеми до сега се уште не е целосно решен, ниту со кучињата, неисчистените канали во руралните средини, а уште помалку со депонијата во Струшко.
8 април се бележи како меѓународен ден на ромите ни светот, а и кај нас. Од 2007 година денешниот датум е усвоен од владата на Република Македонија и денес се одбележува како државен празник и неработен ден на ромите во нашата држава. Охридскиот огранок на партијата Демократски сили на ромите по повод празникот упати честитка до припадниците на ромска националност со желба за побрза интеграција во општествениот систем, подигнување на образовната и културната свест, намалување на сиромаштијата и севкупниот просперитет во Република Македонија. Ромите низ целиот свет, а и кај нас денес го слават 8 април меѓународниот ден на ромите. По тој повод охридскиот огранок на партијата Демократски сили на ромите упати честитка до припадниците на оваа националност со желба за побрза интеграција во општествениот систем, подигнување на образовната и културната свест, намалување на сиромаштијата и севкупниот просперитет во Република Македонија. Значи од 2007 во Република Македонија законот за празници е 8 април прогласен за меѓународен ден на ромите. А од 2005-та е декадата на ромите до 2015-та година. Меѓутоа е продолжено од лани и нешто имаше предвика уште 10 години ќе се продолжат. Председателот Шемо вели дека во декадата на ромите многу се вложило во подобрувањето на статусот на оваа националност во Македонија, односно се вдомиле ромски семејства во социјални станови, добиле бесплатни здравствени прегледи, а особено се подобрила состојбата во поглед на образованието на младите роми. Имено постои посебен фонд за стипендирање на сите роми кои сакаат да го продолжат своето учење на факултет. Бројот од година на година се зголемува, значи се зголемува бројот на ученици, средношколци кои се запишуваат на факултети и продолжуваат понатаму. Фејзо Шемо појаснува дека ромите си имаат своја азбука, јазик, култура, автентични обичаи, химна, джелем-джелем и знаме кое се карактеризира со сино-зелени бои и на средина црвено тркало, каде што сината боја го символизира небото, зелената земјата, а тркалото преселбата на ромите од едно на друго место. Официалното знаме и химната се усвоени на 6 април 1971 година на Првиот светски конгрес на ромите во Лондон. Јавното предпријатие Билјанини извори после 2 години бележи позитивни резултати во своето работење. Истакна на денешната пресконференција директорот Ристе Мишев. Тој додаде дека со максимално штедење и домакинско работење успеале да го намалат вкупниот долг на предпријатието за 2.204.422 денари, а вработените да примаат плата секој месец. Додека со добивање на стопанисување со јавните паркинзи, изградбата на стадионот на Вештачка Трева, панорамскиот автобус, како и субвенционирањето на тренинзите. Од локалната имаат прилив на средства со кои ја одржуваат стабилноста во работењето на предпријатието. Позитивни резултати од работењето на јавното предпријатие Билјанини извори се исходот од изминативе 2 години. Истото беше соочено со проблеми како последица од големиот долг кој го наследи, рече на денешната пресконференција директорот Ристе Мишев. Успеавме на некој начин да го стабилизираме предпријатието, додаде Мишев. Успеавме да ги намалиме долговите, успеавме да го стопираме задолживањето. И секако успеавме, што е најбитно за нас, да обезбедиме средства за изградба на спортски објекти кои што ќе ги користат идните генерации. Пред околу 2 години локалната повторно ги даде под стопанисување јавните паркинг простори во Охрид на јавното предпријатие Билјанини извори, што значат основа за финансиска стабилизација на предпријатието. Најголем дел од приливот на средства доаѓа токму од паркинзите. Цената на паркинзите се намали од 50 денари на 30 денари во најстрогиот дел од градот, односно на 20 денари во централното градско подрачје. Во овие 2 години го добивме и најмодерниот стадион на Вештачка Трева, проект кој изнесува околу 300.000 евра, со кој се зголемија финансиите кои се вливаат во касата на ово предпријатие. Бенефит имаат и туристичките работници од градов кои што своите сместувачки капацитети ги изнаемуваат на спортските екипи кои престојуваат и ги одржуваат своите припреми токму во Охрид. Благодарение на локалната го добивме адвокатниот панорамски автобус кој во летниот период го изнаемуваме на туристички агенции за кои добиваме значителен приход. Склучивме со локалната договор за субвенционирање на сите спортски екипи кои ги одржуваат своите тренинзи кај нас, истакна Мишев. Со максимално штедење, искоренување на некои непотребни трошоци, домакински работење, успеавме да секој месец да примаме плата и да го намалиме вкупниот долг за 2.204.422 денари,
што представува првпат ова предпријатие да дојде до фаза да намалува наместо да го зголемува долг. Најголемиот проблем со кој се соочуваме е враќањето на долгот кон Евана, со кој склучивме договор во посредништво со локалната за исплаќање на целиот наследен долг на одреден број на рати. Овој пат нема да го пролонгираме рокот, туку ќе мораме да го почитуваме истиот, за да можеме непречено да ги одржуваме сите спортски настани, додаде Мишев. Еден од најголемите проблеми кои владе во Охрид е работата на црно, особено во секторот за туризам и угостителство. Вели Мишо Георгиевски од Агенцијата за привремени вработувања Партнер. Но тој додава дека ова не е вина само на работодавците, туку и на самите работници кои од одредени причини не се согласуваат да бидат соодветно пријавени при прифаќањето на работен ангажман. Новиот закон полека му пристапува на овој проблем, во кој стои дека во случај инспекција да затекне на лице место вработен кој не е пријавен, го следи соодветна казна и вработениот исто како и работодавецот. Агенцијата за привремени вработувања Партнер има за цел да ја олесни комуникацијата помеѓу работодавачите кои се во потрага по работна сила и работниците без ангажман кои се во потрага по работа. Како најголем проблем со кој се соочуваат во Охрид е работењето на црно, вели Мишо Георгиевски. Дека и нас во Охрид стрикно, најголем број на барателите се од угостителството. За жал, вработените не прифаќаат да работат на осигурано, дури и работниците самите бараат да бидат неосигурани ради одредени долгови на трансакциони сметки, блокирани и сите тие работи. Тоа е најголем проблем кај нас во Охрид. Но Георгиевски потенцира дека оваа ситуација е искористување, бидејќи законот диктира 40 работни часа во текот на неделата, а максимум 48, што значи дека во денот максимум треба да се работат активни 8 часа, а се што е дополнително треба соодветно да се доплати, како и работењето за време на празници. Све е наведено стрикно во законот, а тоа кај нас во Охрид е малку... Ние сме малку далеко од законите. И затоа се искористени, затоа што работниците од келнери, шанкери, готвачи во рестораните и хотелите работат, да речеме, 12 сати дневно, секој ден во неделата, 2 месеци. Георгиевски вели дека некои почетни мерки против овој проблем се преземаат со новиот закон, во кој стои дека во случај инспекција да затекне на лице место вработен кој не е пријавен, го следи соодветна казна и вработениот исто како и работодавецот. Утро во интервенција во стан во Охрид. Почина жена, пожарникарите влегуваа преку прозор. По пријавата на полицијата, охридските пожарникари из утринава интервенираа за отварање врата од стан во кој имаше почината жена. Пожарникарите веднаш се упатиле на терен во зградата на улицата Момчило Јордановски, после кружниот тек на оваа сообраќајница. Интервенцијата ја потврдија од Охридската територијална противпожарна единица. Неофицијално станува збор за повозрасна жена од над 80 години. Во денешното прво издание на Дневникот и две вести од светот. Кај нашиот јужен сосед, група анархисти предизвикале немири во центарот на Атина, при што грчката полиција морала да употреби солзавец. Изгорени биле 4 возила и направен бил голем неред. Во сад се срушил мал авион, при што загинале сите 7 лица кои се наоѓале во него. Американски кошакарски легенди загинале, а кога се враќале од кошакарското првенство од Индианаполис. Грчката полиција синоќа употребила солзавец против анархистите кои предизвикале немири во центарот на Атина, пренесе РИА Новости. Околу 400 анархисти, главно студенти, се дигнале на марш пред парламентот во грчката престолнина. Потоа демонстрантите пишувале на зидовите на зградите крај парламентот и споменикот на незнајниот јунак со апели за укинување на затворите со строг режим. Учесниците во протестот побарали ослободување на Савас Ксирос од групата 17 ноември. Потоа меѓу 50 и 70 лица се упатиле кон районот на площадот Екзархија и почнале да креваат барикади. При последователните немири се изгорени 4 возила и направен е голем неред.
Најмалку 7 лица загинале при пат на мал авион во близина на Чикаго пренеле локалните медиуми. Според наводите, патниците во авионот се враќале од кошаркарско првенство од Индијанаполис. Неколку часови по финалето на кошаркарското првенство меѓу коледжите во САД, јавноста за океанот беше потресена од веста за авионската несреќа со 7 жртви, во која починаа тренерот на Универзитетот Илинойс, Тори Ворт и спортскиот директор Арон Лич. Двајцата тргнале со мал авион по финалето во кој имало вкупно 7 луѓе и сите загинале. Уште не се јасни причините за катастрофата. Председателот на Универзитетот Лари Диц ја потврди трагичната вест. Сите студенти биле информирани за случката. Меѓу другите во авионот биле и поранешниот играч на Универзитетот Джейсон Джонс, пилотот Томас Хајлман и тројца фанови. Како што пренесе Асошиејтед Прес, авионот од видот Цесна 414 полетал од Индијанаполис во услови на намалена видливост поради густа магла, а контролата на летот изјавила дека го изгубила контактот со авионот додека се приближувал кон аеродромот Блуминг Тон јужно од Чикаго. Жителите на Дебрца принудени да се иселуваат. Двете фабрики каде што беше вработено најголем дел од населението се под клуч. Младите немајки екзистенција се приморани да ги напуштат семените куќи и работа да бараат во Охрид или подалеку. Од локалната самоуправа на Општина Дебрца прават се што е во нивна надлежност за привлекување на инвеститори кои ќе вложат во оваа општина, а со тоа и ќе ги задржат младите во селата. Потрагата по работа ги натера младите од Дебрца да се иселуваат. Денес не работат фабриките Емо Лешани во сигурносни појаси во Белчишта, каде беа вработени најголемиот дел од жителите на Дебрца. Локалната самоуправа на Општина Дебрца прави се што е во нејзина надлежност да привлече нови инвеститори кои сакаат да вложат во Дебрца за подобар живот на жителите, а пред се на младите. Тука позади мене во фабриката Емо во село Лешани во Дебрца, пред повеќе од 10 години работели повеќе од 180 жители на Дебрца. Денес младите се принудени да ги напуштат своите домови и да живеат во градовите, бидејќи нема каде да работат. Вработените во овие две фабрики кои се затворија останаа на цедило и нема каде да продолжат да работат, а пак за помладите нема никакви услови за живот, со што ергените се без работа и не се женат. Така населението од ден на ден се повеќе се намалува и остануваат само старите. Порано имало многу народ, младите се збирале на игранка, постоеле и културно-уметнички друштва, по селата имало меани, млади и стари излегувале, се дружеле и уживале во се она што за жал денес го нема. Кога би имало заинтересираност некој инвеститор да отвори барем една поголема фабрика, дека тоа би било добро за сите жители на Дебрца. Општина Дебрца е во преговори со фирми од Австрија, Русија и Италија, инвеститори кои доколку се одлучат да вложат во капацитетите во Дебрца, ќе помогнат за заживување на овој крај. Денес излезе и првиот магистер на Универзитетот Свети Апостол Павле. Ректорот Нинослав Марина вели дека овој настан, односно одбраната на првиот магистерски труд на Универзитетот, е од голема важност, бидејќи наредно акредитацијата за одбрана на докторат, која ја има Универзитетот, веќе добиено ке е во функција. Човекот која имаше честа да е првиот магистер на овој универзитет, вели дека го одбрал овој универзитет затоа што Свети Апостол Павле е еден од најдобрите универзитети според Шангајската листа. На Универзитетот за информатички технологии Свети Апостол Павле Охрид денес беше одбранет првиот магистерски труд. Ректорот на овој универзитет Нинослав Марина истакна дека овој ден е од голема важност за универзитетот кој е најмлад на овие простори, но за релативно краток временски период со својот квалитет се издигна и се рангира помеѓу најдобрите универзитети во земјава. Тој додаде дека и војнина продолжува не само со интернационалната соработка со другите универзитети, туку и со воведување нови студиски програми. Во моментов имаме запишани 17 постдипломци, истакна Марина. Како што споменавте, ние бележиме голем раст во однос на нашето рангирање на национално ниво, но нашите планови се да го зголемиме квалитетот и на глобално ниво. Така да самите докторски студии ќе придонесат кон зголемување на научните истражувања. Љупчо Балиски е човекот кој има таа чест да е првиот магистер на Универзитетот за информатички технологии во Охрид. На прашањето како се одлучил своето знаење да го надогради токму на овој универзитет, тој вели дека универзитетот е еден од најдобрите според Шангајската листа, а искуството кое го имал и со менторот и со програмата е одлично. Магистерскиот труд е посветен на екзафлоп суперкомпјутер, односно и нината во информатиката. Исто така,
Охридскиот универзитет, односно Универзитетот за информатички науки и технологии, е еден од универзитетите кои што најмногу придонесува кон развојот на научно-истражувачката дејност. Значи, запишувањето на овие студии ми овозможи учество на голем број проекти, учество во проекти и занимавање со научно-истражувачки активности. Во иднина на проектите кои се поврзани со наука и понатаму продолжуваа на Универзитетот за информатички технологии, како и очекувањата да се случи и првата одбрана на докторски труд, истакна ректорот Нинослав Марина. Покрај локалните вести, една вести од светот. Во Белата куќа во Вашингтон дошло до проблем со напојување со електрична енергија. Имено поради експлозија на термоелектрична централа, без струја останале Белата куќа, Стејт департментот и Капитал Хил. Проблемот во Белата куќа се решил со помош на генератор, пошто била вклучена електричната енергија. Белата куќа, Стејт департментот и Капитал Хил останале денес без струја, како и поголем дел од Вашингтон и приградските населби, поради експлозија на термоелектрична централа во соседната држава Мериленд, јавуваат американските медиуми. Портпарол на Министерството за внатрешна безбедност и вонредни ситуации соопштил дека околу 8000 луѓе останале без електрична енергија. Струја снемало во Белата куќа во прессалата околу Пладне, но за неколку секунди било воспоставено снабдувањето од генератор. Во Стејт департментот струја снемало за време на дневниот брифинг за новинарите. Времето во таа област било облачно, но немало бура, а властите ја исклучиле можноста од терористички напад. Јавното предпријатие Градски пазар Охрид, како предпријатие од јавен интерес за граѓаните на Општина Охрид, се труди да ги следи светските трендови и манифестации кои би биле интересни како за жителите на Општина Охрид, така и за посетителите кои престојуваат во Охрид. Минатата година за прв пат по повод Великденските празници во јавното предпријатие Градски пазар беше организиран Великденски саем кој побуди голем интерес кај локалното население. Великденскиот саем и годинава. Истиот ќе се организира на 9 и 10 април во просториите на затворената хала за текстил. Учество ќе земат производители на сладки, пекари, рачни ракотворби на свеки, накит, украси, цвеќари и други производители на рачни изработки. Децата од основните училишта исто така ќе ги презентираат нивните рачно изработени великденски украси. Со спојувањето на традицијата и рачните изработки се надеваме дека како јавно предпријатие ќе успееме да внесеме празнична атмосфера кај нашите сограѓани и да им помогнеме на едно место да ги најдат сите потребни работи за нивната великденска трпеза, велат од јавното предпријатие Градски пазар. Манифестацијата ќе има хуманитарен карактер и ќе се обезбедат одреден број на социјални пакети кои ќе им бидат донирани на социјално загрозени семејства. Денеска во Пештани Великденска продажна акција. Ваквата акција се одржува трета година поред по повод на големиот христијански празник Великден. Иницијатори за оваа акција беа членовите на Советот на родители при Основното училиште Свети Наум Охридски од Пештани. На продажната акција беа продадени скоро сите изработки кои ги изработија учениците од ова училиште заедно со родителите и наставниците. Би сакале во иднина да се одржуваат вакви акции, со што самите ученици би придонеле за подобрување и улеснување на наставата и разубавување на училиштето, изјави за одва директорот на училиштето Илија Стојановски. Денеска во Пештани Великденска продажна акција. Ваквата акција се одржува трета година поред по повод на големиот христијански празник Великден. Иницијатори за оваа акција беа членовите на Советот на родители при Основното училиште Свети Наум Охридски од Пештани. На продажната акција беа продадени скоро сите изработки кои ги изработија учениците од ова училиште заедно со родителите и наставниците. Паричните средства од оваа акција ќе бидат наменети за уредување на училиштето и набавка на нагледни средства за потребите во наставниот процес. Во исто време беа одржани продажни акции и во подрачните училишта од ова училиште во село Конјско, село Елшани и село Трпејца. Задоволни сме што и оваа година успешно се реализира идејата за Великденската продажна акција. Креативните изработки од учениците, кои ги изработија со помош на родителите и нивните наставници, беа распродадени за нецел час. Би сакале и во иднина да се одржуваат вакви акции со што самите ученици би придонеле за подобрување и улеснување на наставата и разубавување на училиштето, изјави за одва директорот на училиштето Илија Стојановски. Во Општина Дебрца започна активностите за Великден.
по повод великденските празници. Во соработка наставниците и родителите, директорот на основното училиште Иван Димовски. Дел од учениците денеска има работилница за бојадисување на јајца. Бојадисани беа 100 јајца кои утре учениците од основното училиште Дебрца ќе ги носат во струшкото село Корошишта. Со што овие деца, две училишта се збратимени и имаат добра соработка. Најдоброта светска ракометарка Андреја Лекич од 20 до 26 јуни ќе организира свој камп во Охрид, каде ќе учествуваат и ракометари од 12 европски земји, истакна директорот на јавното предпријатие Билјанини извори Ристе Мишев. Тој додаде дека годинава исто како и минатите две, повторно ќе го организираат одржувањето на Трофеј Македонија во Кошарка 2015-та во месец август, како и соработката со фудбалските екипи од регионов, со што се очекува зголемување на бројот на екипи кои ќе тренираат во Охрид. Јавното предпријатие Билјанини извори изминативе две години организираше и во спортско-рекреативниот центар беа одржани многу спортски настани. Тоа што е битно е дека во наредниот период продолжуваме интензивно со организирање на нови, рече директорот Ристе Мишев. Со задоволство ќе најавам дека ова лето од 20 до 26 јуни ќе во наше во Охрид ќе престојува најдобрата светска ракометарка Андреја Лекич, која што ќе организира свој камп во Охрид, каде што ќе учествуваат ракометари од 12 европски земји. Мишев додаде дека годинава повторно ќе го организираат одржувањето на Трофеј Македонија во Кошарка 2015 година во месец август, настан кој се одржи во 2014 и 2013 година, како и одржувањето на Европското кошаркарско првенство на млади. Со фудбалските екипи од земјите од регионов сме во постојана комуникација, се интересираат за нашите спортски капацитети. Очекуваме ова лето бројот на фудбалски екипи да се зголеми, да имаме доста екипи кои ќе тренираат на новиот стадион на Вештачка Трева и секако на нашиот големиот градски стадион. Одржани беа голем број на спортски настани изминативе две години во спортско-рекреативниот центар. Меѓу нив кошаркарскиот куп Охрид Трофеј 2013, ракометниот куп финале Мажи меѓу Вардар и Металург, кошаркарскиот куп финале, Балканско првенство во карате за сениори, Европско првенство во бадминтон, два пати ревијални надпревари во ватерполо помеѓу вечните ревали на Охрид и на Струга, ревијален надпревар помеѓу репрезентациите на Македонија ветерани и ФК Охрид ветерани. Благодарение на лобирањето на градоначалникот успеавме во спортскиот центар да се одржи светското кадетско првенство во женска конкуренција во ракомет, што меѓу другото представуваше и одлична промоција на градот Охрид, додаде Мишев. Спортскиот блок го започнуваме со информациите од домашната спортска сцена. По вчерашниот отказ, кој Фудбалската федерација на Македонија му го врачи на досегашниот селектор Гјуровски, веќе почнаа шпекулациите за тоа кој ќе биде негов наследник. Во игра се неколку имиња. Во спортскиот блок и неколку информации од ракометот. Павел Атман од следната сезона најверојатно ќе го носи дресот на Вардар, а ракометарите на Охрид во моментов го играат првиот надпревар од плеаут лигата против тимот на Работнички. Не помина долго време по отказот кој Фудбалската федерација на Македонија му го врачи на досегашниот селектор Бошко Ѓуровски, а веќе почна и шпекулациите околу можните негови наследници. Камбек на Ѓоко Хаджиевски или Чедомир Јаневски, или пак повторно ќе се размислува за варијантата со странец на нашата клупа. Се централните размислувања околу инниот селектор на македонската фудбалска репрезентација. Евентуално ново назначување на селекторската функција и за Хаджиевски и за Јаневски би значило и втора шанса на чело на А репрезентацијата. Шпекулациите одат дотамо, што веќе се спомнуваат имињата на Сафет Сушич, човекот кој ја однесе Босна и Херцеговина на светското првенство 2014-та во Бразил, или српскиот стратег Любинко Друловиќ, кој известен период беше веде селектор на Србија. Со оглед на исклучително краткиот период, пред продолжувањето во јуни на квалификациите за Европското првенство, јасно е дека од раководството на Фудбалската федерација на Македонија ќе мора брзо да го решат прашањето на новиот предводник во националниот тим. Спортскиот блог го продолжуваме со информациите од меѓународниот спорт. А таму деталите од синокешните 6 NBA надпревари, во кои домакините забележаа 5 победи.
Вечерта ја одбележа и новиот триумф на Атланта, со кој стигна до рекордната 58-ма победа. Со убедливата победа над екипата на Феникс, од 96-69, Атланта синоќа пред својата публика испишаа нова страница од својата клубска историја, кога се победите во една NBA сезона во прашање. Рекордот по триумфот над Санси изнесува 58 победи и е за еден триумф подобар од предходното најдобро остварување, кој беше во собственост на екипите од сезоните 1986-1987 и 1993-94 година. Македонскиот кошаркар Перо Антич одигра нешто повеќе од 12 минути, а за тој период успеа да постигне 7 поени и да запише 5 скокови и една асистенција. Демар Керол, Майк Мускала и Джеф Тик со по 16 поени беа најефикасни во победничкиот тим. На останатите 5 надпревари, за одбележување се вториот пораз во серија на Голден Стейт, триумфот на Сан Антонио на гости кај Оклахома, како и победата на Клиперс во дербито на Лос Анджелес. А на синокешните надпревари беа постигнати следните резултати. Мајами Шарлот 105-100, Нью Орлеанс Голден Стейт 103-100, Оклахома Сан Антонио 88-113, Сакраменто Минесота 116-111, Лос Анджелес Клиперс, Лос Анджелес Лейкерс 105-100. Денеска во Охрид преовладуваше променливо облачно време со сончеви периоди. Во предпладневните часови провејуваше снег. Кон крајот на денот облачноста значително ке се намалува. Ке дува умерен повремено засилен ветер од северен правец. Особено силен ветер се очекува утре, кога брзината повремено ке достигне до 70 км на час. Во следните денови на повеќе места утринските температури ќе бидат негативни, а во петок минималните температури ќе се движат меѓу минус 6 и 1 степен, а дневните ќе бележат пораст. На Одва телевизија следува метео. Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот на Одва телевизија. Останете на оваа фреквенција. Пријатно попладне со програмата на телевизија Одва.